Се зголемува бројот на извештаи за кршење на процедурите и изборниот законник, иако општата констатација на Цивил Центар за Слобода е дека имаме мирен изборен ден. Исто така, убаво е да се почувствува една атмосфера во која се гледа дека институциите сепак функционираат и имаме еден сосема поинаков изборен процес за разлика од минатите изборни процеси во кои Цивил наблюдува избори. Сепак се бележат голем број на случаи на злоупотреба и на нерегуларности, кои се сепак од помал карактер, меѓутоа тие се регистрираат и Цивил Центар за Слобода реагираше веќе во текот на денешниот ден и понатаму би сакале да известиме јавноста за следните наоди. Се бележат случаи на злоупотреба на деца и кршење на изборниот молк во повеќе општини. Цивил дојде и до неколку видео снимки, од кои едната се однесува на општина Шуто Оризари. Во село Црешево, општина Газибаба, во ист објект во посебни влезови се наоѓаат гласачкото место 2549, меѓутоа и штабот на една политичка партија. Гласачите пред да влезат на гласање, партиските активисти гласно ги повикуваат прво да влезат во партискиот штаб, а потоа да си го остварат правото на глас. Колку нерегуларно, толку и комично, нешто што зборува за тоа како изгледаат изборните процеси во Република Македонија, меѓутоа исто така е нешто на кое институциите треба да реагираат. Избирачките одбори денеска често се во ситуација да бидат креативни, што го поздравуваме, навистина доаѓаат до ситуација да покажат дека се навистина снаодливи, меѓутоа тоа е потреба која ним не им не требаше да бидат ставени во таква ситуација, меѓутоа имаше потреба поради проблемите со самиот изборен материјал и тие често се во ситуација да бидат или немоќни или пак да наоѓаат алтернативни решенија. Се зголемува бројот на извештаите кои говорат за проблемите со изборниот материјал и тоа во десетина избирачки места бележиме дека кочанот со гласачките ливчиња не е перфориран, така што избирачкиот одбор е принуден да ги сече гласачките ливчиња со ножици. Тоа одзема време, предизвикува нервоза и турканици, забележана е таква ситуација во општина Аеродром. Исто така, во 30-тина избирачки места се бележи дека пенкалата или не работат, или се премногу бледи, така што предупредуваме дека во текот на броењето на гласовите ова може да биде проблем. Се зголемува и бројот на пријави дека УВ ламбите не работат. Од рано изутрина до сега пристигнаа околу 50 извештаи од целата земја дека се расипани УВ ламбите, но во најголем дел од тие места гласањето продолжува да тече. Ова е нешто со кое треба да се позанимава Државната изборна комисија, односно изборната администрација во целост. Исто така не достигаат гласачки ливчиња во кочанот во неколку избирачки места низ земјата. Во село Ратево, например, во Беровско, на избирачкото место 0013 во училиштето Цветан Димов, исто така ги нема серијските броеви на делот гласачките ливчиња. Во избирачкото место за кое говориме, доаѓаат и представници од Обштинската изборна комисија. Во моментов се очекува инструкција од Државната изборна комисија да каже што треба да се направи во ваквите случаи. Во избирачкото место 1376 во Прилеп, зад параванот се пронајдени три незаокружени гласачки ливчиња со удрен печат. На улица во општина Аеродром наблюдувачите на Цивил нашле сигурносна врвца за изборниот материјал, нешто што е пријавено во ОИК и во МВР. Меѓутоа имаме и извештаи кои говорат за посериозни
изборни нерегуларности, почнувајќи од категоријата семејно и групно гласање. Тоа се бележи во општините Карпош, Аеродром, Кисела вода, Кичево и Битола. Понатаму, незаконито постапување на представници на една политичка партија се регистрира на избирачкото место 0654 во Демирхисар. Наблюдувач на една политичка партија отишол зад параванот заедно со гласач и гласал наместо него. Во моментов чекаат да дојде полиција, а гласањето сепак не е прекинато. Нарушување на тајноста на гласањето имаме во 11 случаи, и тоа во општините Центар, Гостивар, Аеродром, Неготино, Штип, Велес, Демирхисар, Куманово и Тетово. Односно, во оваа категорија спаѓаат најмногу случаите на фотографирање на гласачкото ливче. Значи, во 11 случаи имаме извештај за фотографирање на гласачкото ливче и така, на пример, во избирачкото место 2809 во општина Центар, населба Капиштец, гласач го фотографирал гласачкото ливче, меѓутоа изостанала било каква реакција на изборната администрација. Истото се случува и на изборното место 2267 во Штип, исто така без реакција на избирачкиот одбор. Незаконито постапување на избирачкиот одбор и проблеми поврзани со процедурите имаме во дури 39 случаи, и тоа во општините Прилеп, Гази Баба, Ѓорче Петров, Аеродром, Карпош, Сарај, Липково, Куманово, Петровец, Бутел, Центар, Гостивар, Кисела вода, Штип, Битола и Врапчишта. Се извинувам. Како примери ги издвојуваме избирачкото место 2554-1 во Ѓорче Петров, каде што на гласач наместо 4 дадени му се 6 гласачки ливчиња, што може да биде случајност, меѓутоа било прекинато гласањето во 7:35, при што избирачкиот одбор одлучил да го заокружи секоја лого на партиите на ливчето и да ги стави во кутијата, што веројатно ќе значи дека на крајот од денот од гласањето, прибројењето на гласовите, овие ливчиња ќе се појават како неважечки. Слично нешто во избирачкото место 2809 во општина Центар, населба Капиштец, на еден гласач му се дадени 5 ливчиња кои ги пополнил, а потоа самиот увидел дека направил грешка. Во избирачкото место 2716 во Аеродром, на една граѓанка ги го прснале прстот со спреј за потоа да се утврди дека не е на избирачкиот список. Сега таа граѓанка не може да го исполни своето гласачко право, бидејќи е веќе обележана, и е нешто што треба да се забележи како случај и да се побара решение за ваквите случаи. Меѓутоа, во оваа прилика би сакале да им напоменеме на членовите на избирачкиот одбор дека дури и најмал прекршок во изборната процедура може да значи сериозна повреда на фундаменталното право на граѓанките и граѓаните, а тоа е правото на глас. Заради тоа ги замолуваме, апелираме до нив, бараме да бидат што е можно поблиски со изборната процедура и да ја спроведуваат. Како што предупредивме и во текот на 2016 година во многу наврати, и во 2017 година во предизборието предупредувавме дека проблемите со избирачкиот список можат да значат сериозна повреда на изборното право, на бирачкото право на граѓанките и граѓаните. Токму тоа и се случи. На наша голема жал констатираме дека во овој момент се обработени 10 извештаи од наблюдувачите на Цивил, и тоа од општините Кисела вода, Берово, Крива Паланка, Гази Баба, Куманово, Петровец, Ростуше, Аеродром и Ѓорче Петров, каде што се забележани гласачи
кои не успеале да го остварат своето право на глас барем до 13 часот и 30 минути, како што јавуваат, и токму поради тоа што ги нема на избирачкиот список. Ова е сериозна повреда, ќе кажам уште еднаш, на правото на глас, нешто за кое Државната изборна комисија беше предупредувана и од наша страна, и од страна на јавноста и експертите, меѓутоа не најдоа време и начин да го решат овој проблем конкретно и квалитетно и во полза на правото на глас. Исто така е нешто кое беше укажано и од страна на меѓународните експерти, во време кога можеа да го менуваат изборниот законник и да ја менуваат дури и структурата на Државната изборна комисија, можеа да најдат некое решение и за овие гласачи кои не можат да се најдат на избирачкиот список на денот на гласање. Но за тоа потоа, за крај би сакале како организација да упатиме апел до политичките партии да се воздржат од кршење на изборниот законник и демократските стандарди, а ги повикуваме граѓанките и граѓаните да продолжат со јавување и со пријавување нерегуларности.